под мотото «Ем умеам, ем можам», а секако под покровителство на Обштина Карпош, повторно Трговскиот центар Лептокарија врие од народ. Само Обштина Карпош тоа го може, а за тоа како изгледа оваа манифестација, нешто повеќе ќе ни каже Евантија Стојановска од секторот за развој. Господин Стојановска, значи, која е интенцијата за организирање на вакви манифестации, кој е бенефитот на Обштината, а кој е бенефитот на граѓаните? Па, вака да ви кажам, оваа манифестација беше проект на USAID, се со цел да се промовира креативноста на бизнес секторот, да се промовира она што бизнес секторот може да го направи. Значи, тука се трговските, услужните и производните дејности од бизнес секторот, не само од Обштина Карпош, туку од цела Македонија и од градот Скопје. Целта е да се поттикнат граѓаните на производство, на она што произлегува од нив, да можат да се пробаат на оваа манифестација, да видат дали тоа влијае кај потрошувач и дали се заинтересирани, за да можат да почнат мали бизниси кои што понатака полека ќе преоѓаат во големи фирми, кои што многу ќе значи и за развојот на општина, економскиот развој за Обштина Карпош и за економскиот развој во Македонија воопшто, затоа што нова манифестација учесници се не само бизнис секторот од Обштина Карпош, ви кажав, него и од цела Македонија, производителите и ево потрошувачи секако од градот Скопје и од цела Македонија кој што се во моментот во Скопје. А кога ние го превзедовме проектот од USAID, точно USAID ни го понудија нас како Обштина Карпош за да биде одржлив тој проект и горда сум што ние како општина, како локална самоуправа успеавме еве веќе 9-та година поред да го одржиме тој проект, а штом веќе одржлив, тоа зборува дека и излагачите и потрошувачите се задоволни од оваа манифестација, затоа што се сраќаваат на едно место и игра и потрошувачите и излагачите, и од година во година интересот за учество на оваа манифестација е се поголем и поголем. Почнавме со 17 излагачи, а денеска имаме над 45 и за жал во овој момент не можевме да одговориме и на потребите на уште повеќе заинтересирани граѓани. Јас се надевам дека идната година за жал ќе мораме да ја промениме сигурно локацијата, бидејќи ќе биде јубиларна, и се надевам дека многу повеќе содржини ќе видите и дека ќе биде многу побогато од сега, иако имаме прекрасни содржини и денес баш на оваа манифестација.